Добар ден и добре дојдовте на програмата во Фокус со Силвана Павловска. Денес е 2 февруари 2023 година. Имаме добиено официјално сообщение од македонската политичка партија Родина и за истото му благодариме на неговниот всушност председавач, а тоа е господинот Зоран Јованчев. И затоа би сакале да ви го прочитаме тоа сообщение, кое што гласи вака. Македонија има своји интереси и своја политика. Тие им припаѓаат на сите македонци. Оној што сака да работи на присоединување на Македонија кон Бугарија, Грција или Србија, тој може да се смета за добар бугарин, грк или србин, но не и за добар македонец. Тоа го рекол Гоце Делчев. Гоце Делчев, апостолот на македонската револуционерна борба, нашиот учител кој го будеше поробениот македонски народ од вековното турско робство, после веки половина повторно го обедини и го обединува и сплотува македонскиот народ токму околу идеалот за независна, суверена македонска држава. Политички партии со различни идеологии и организации и поединци, сите сплотени во мислата и идеалот, заедно ќе го чуваат почивалиштето на нашиот Гоце Делчев од врховистички игри, кои како и во 19. век, така и денес, се водени од западните центри на моќ, се вели во сообщението од македонската политичка партија Родина. А потоа во сообщението продолжува: Родина Македонија како суверенистичка и народна партија упатува јавен повик до своето членство, симпатизери и народот македонски за мирно и достоинствено бдеење пред почивалиштето на Гоце Делчев во црквата Свети Спас од петок попладне па се до сабота, кога делегација ќе положи цвеќе. Од четворицата синови на Никола и Султана Делчеви од Кукуш, Егеска Македонија, тројца загинале за слободата на Македонија, Мицо, Гоце и Милан, а Христо, најмладиот брат, починал од природна смрт, но и тој бил дел од македонското револуционерно движење. Да ги спомениме и нив. Во тек на чествувањето да бидеме будни и да ги запреме сите провокации на време, да не бидеме дел од врховистичките игри на власта и другите центри на моќ, и како што доликува на македонскиот народ, културно да ги победиме, како што беше и мислата на Гоце, кој светот го разбираше како културен надпревар помеѓу народите. Ке изгрее повторно сонцето на слободата за македонците во суверена Република Македонија. Тоа е сообщението од македонската политичка партија Родина, издадено пред неколку часа. Истото можете да го најдите и на социјалните мрежи. Уште еднаш благодарност изразуваме до председателот или председавачот поточно Зоран Јованчев за оваа порака и сообщение до вас сите. Силвана Павловска со програмата во Фокус, се слушаме наскоро. Убав ден! До гледање!